Врнежите од дожд предизвикаа поплави во Кочанско. Дождот ги преполни каналите за фекална и атмосферска вода. Поради тоа настрада централното подрачје на Кочани. Поплавени се куќи во неколку населби, но најмногу настрадаа селата Горни и Долни Подлог. Таму освен во куќите, водата влезе и во амбарите и ја уништи складираната пченица и сточната храна. Земјоделски производи, пипери, пакиџани, зајци издавени, кокошки издавени, прасе издавено. Уште ноќеска, противпожарната единица целата беше вклучена во испомпување на водите од домовите, од фабричките хали и навистина правиме се што е во наша моќ со сите расположиви сили. Како што реков, земавме и багери од приватни компании се со цел да убрзаме расчистувањето и помагањето во решавањето на овој проблем. Испратена е целата расположлива механизација. Помош има и од приватни компании. Пресечен е патот меѓу селата Горни и Долни Подлог за полесен истек на водата. Отсечени си жителите на Мојанци. Пред Пладнево, поради пропивањето на голем канал во местноста Слатино, водата повторно дојде до селата Горни и Долни Подлог. Очекуваме ова вода која е тука, со ова што го направивме, што го преземавме, што со отварањето на каналите, набрзо потоа да се повлече и да возможиме колку толку нормална ситуација, по која што секако ќе пристапиме на проверка на целокупната состојба и секако санирање од последиците од оваа поплава, која навистина направи огромни штета, посебно во овие две села. Мештаните вината освен во природата ја бараат и во сопствената неодговорност. Најкривично е у народот. Секој свашта фрле, умре гуде, фрле у јазо, фрле обично ѓубре у јазо. Непедантност, нецивилизован народ сме ние мајчедучијата, тоа се знае, секој го знае тоа и за тоа настрадуваме. Дождовите ја оштетија и водоводната мрежа, поради што неколку часа без вода за пиење беа делови од Кочани. Од синоќа има и повремени прекини на електричната енергија. Од врнежите настрадаа селата Чешиново и Облешево. Според градоначалникот на оваа општина Горанчо Крстев, досега нема пријавено поголема штета. Најави дека во текот на денот со расположливата механизација ќе ги чистат каналите и наносите од врнежите.